Следува Скопски јагол, а во Скопски јагол колешката Елизабета со незиниот гостин Душко Христов од банките за храна. Елизабета, повели со твојот разговор. Добро утро. Денеска на линк го имаме господинот Душко Христов од Греганската организација на банка за храна. Добро утро и добро дојдовте во утренски брифинг. Добро утро и благодарам на поканата и да бидам дел од утренски брифинг. За почеток би сакала да споделиме со јавноста една информација која што јас ја најдов подготвувајќи се за овој разговор, дека годишно околу 12.000 тони во Македонија се фрла храна која што би можела да се употреби. Од друга страна пак имаме многу гладни семејства кои што не можат да се дозволат три оброка на ден. Вие како организација се занимавате токму со тоа да успеете да направите нека конекција помеѓу на храна која што се фрла и храната која што им е потребна на семејствата. Успевате ли во тоа? Па пред некој ден точно 10 години, значи како работим во поле што го рековте, и тоа е нашата мисија и цел да на некој начин поврзаме отпадот од храна, односно вишокот храна кој што се јавува до крајните корисници. Податоци да велат дека 12.000 тона можеби не е толку, меѓутоа сигурно е дека се огромни количини на храната, бидејќи точна евиденција во државата нема конкретна, бидејќи затоа што знаеме само Дрисла е тој постапувач, односно депонија која што може да го мери тој отпад од храна, додека во другите градови секако дека таа храна завршува на некои си ѓубриште. Од друга страна, низ годините наназад за овие 10 години сме правеле повремени, да речеме, истражувања отприлика колку луѓе имаат потреба за некои си барем достоен оброк. Ние не велиме три оброка, бидејќи тоа е веќе многу. Но секако дека ако има еден достоен обрак, сепак за еден човек е и доволно. Негде околу 70-80 тилјади луѓе во државата јадат 2-3 пати неделно. Тоа е податок кој што ние го повторуваме и ќе го повторуваме во иднина, се додека не се изнеде решение или систем кој што ова храна што спомнаваме, што завршува на ѓубриштата, истата не дојде на трапезите на луѓето кои што имаат потреба. Да, меѓутоа да објасниме дека не станува збор за храна која што е со лош квалитет, на ѓубриштата се фрла и храна која што навистина е употреблива, која што може да се конзумира. Зошто е толку тешко да се натираат компаниите, угостителските објекти, рестораните наместо на Дрисла да ја однесат храната во некоја народна кујна, например? За гледачите да појаснам дека рестораните и угостителските објекти немаат некои големи вишоци на храна, освен кога се организираат одредени прослави и свечености. Но оној дел што го прашате колку компаниите, има неколку пречки. Една од пречките е законот за донации и спонзорство. Бидејќи компаниите некако и не се баш толку слободни, да ги речам, од делот на донациите, особено кои ќе донираат храна. Меѓутоа, некако организација минатата година, односно 2019-та, биднувајќи дел од работната група која што ја формираше владата, донесовме предлог закон кој што е усе уште во владина фиока за донирање на вишокот храна. Со тој закон и со закон за донирање за донација и спонзорство, мислам дека ќе се реши проблемот во Македонија. За сега донациите одат по стариот закон за донација и спонзорство и можам да кажам дека голем одзивот на компаниите кои што донираат, но и има уште поголем бројот е на оние компании кои што дел од своите вишоци храна со истечен рок или пред истечен рок ја фрлаат на ѓубриште или на депонија. Така, околу законот за донација не се ослободени од данок на додадена вредност, односно плаќаат 18% ДДВ дури и за храната која што се донира. Каде е тука причката? Зошто не се ослободува? 18% не е данокот, 5% е на храната, се извинувам. Се ослободуваат доколку се почитуваат сите правила и постапки кои што носат кон ослободување на тие 5% од данокот на додадена вредност. Ние имаме 22 компании кои што досега не поддржуваат, кои што ревносно во една транспарентна постапка што мора да испочитуваме и едната и другата страна, истите тие се слободени од тие 5%, но што е карактеристично, тие плаќаат данок на додадена вредност на донација. И тука е таа колизија помеѓу тие два, односно во истиот закон две ставки кои што се во колизија.
Би сакала да ве прашам и околу фрижидерите за храна, кои што, ако не се лажам, беа најавувани од ваша страна, може би пред неколку години, може би лани или минатата година, не ме фаќате за збор. Што се случи со тоа? Тоа беше една убава иницијатива која што верувам дека ја поддржуваа и граѓаните, меѓутоа се уште не ги видовме оние фрижидери кои што велив така ги има на јавни места, па ќе може да се остава храна на тој што му е потребна, ќе може да ја земе од таму. Три моменти се битни за да се реализира една таква сериозна и пред се, ја викам, здрава акција. Прво почнеме точно уште во негде во Струмица 2013-2014, сакаме да инсталираме фриждери. Проблемот е нивното сместување, каде ќе бидат ставени тие фриждери и грижата за истите фриждери. Но од искуството што го имаме со нашите банки за храна, мора да напомнам за градче дека сме ние членка на Европска федерација на банки за храна, таквите искуства ги споделуваме помеѓу нас. Таква иницијатива имаше во Барселона, не е успеа. Во една Барселона, кој што е огромен град, во најблиското пружување беше во Нови Сад, исто не успеа. Ние бевме во комуникација со иницијаторите на тоа. И пак се покажа дека, морам да видам, несовестността на граѓаните и они кои што оставаат храна и они што ја земат, не е на ниво на да му оставиш на човекот да сам установечено му наводници управува со, на некој начин, со таа донација. Значи, мора да се поработи малку и на свиста кај населението. Дефинитивно, значи тоа е најголем проблем, бидејќи фрижидерите во Барселона биле скршени и во Нови Сад, а нема кој да води грижа, значи немаме ни толку волонтери кои што можат 24/7 да седат до самите фрижидери. Тука можеме да забележиме дека веќе има одредена донација на храна, станувајќи во магазинскиот простор, од каде што оваа храна тргнува и се носи на одредени локации каде што е необходно. Може ли ни кажете на кој начин ги собирате овие донации? Дали се најголем дел од нив од компанија или поединци? Споменав дека над 99% се донација од операторите со храна, компанија. Имаме мал импакт, односно влијание, односно помош од страна на поединци. Храната дава, ние се наоѓаме во едно од двете складишта на Банката за храна Македонија, тука во Скопје. Истата храна ја добиваме самите оператори со храна, одека се регистрира, се складира пред се, се регистрира, истата може да видат, може би од кутија да ќе се види дека истата ја пакуваме и ја доставуваме до крајните корисници. Дали ние самите, дали преку одредени организации, тоа е нашиот начин на дистрибуција на храната, бидејќи не можеме да стигнеме сегаде и потребни се секако и партнери кои што можат и требаат да го направат тоа. Имаме негде околу 15 на организации во 15 градови во Македонија, кои што кога има тако вишок на храна или донација, истата транспарентно во најкраток можен рок се достава до крајните корисници. И уште сосема за крај, имате склучен договор со Општина Центар, сработувате со нив. Дали се планира да се продолжи соработката со останатите општини? Најактивна соработка да со Општина Центар и мора да спомнеме Општина Кавадарци, бидејќи таму отидовме чекор понатаму, Виткојанчев ни даде и простор и возило и средства за дистрибуција, бидејќи еден од големите трошоци на ова да редновува систем е дистрибуцијата на донациите. Планираме во Битола, во Охрид. Од пред нова година и благодарејќи на градоначалникот Борис Георгиевски од Газибабе и таму. Полека, но сигурно, мислам дека системот банкарство со храна го прифаќаат самите општини во делот на справување со сиромаштијата, посебно фрлањето храна. Господине Христов, на ова тема има наистина многу да се зборува, меѓутоа на времето ни е кратко. Ви благодарам што денеска бевте дел од утрински брифинг. Благодарам на вас и на утре поздрав до екипата на утрински брифинг. Ние се одјавуваме оттука од еден од магазините на Банка за храна.